само да се восхитувам на една вакво грандиозно дело. Ја користам оваа прилика да им честитам на инвеститорите за инвестицијата. Можам само да кажам дека инвестиција од 250 милиони евра, која што ќе се реализира за 40 месеци, колку што е планираниот период за реализација на овој проект, претпоставува влијание од 5 милиона евра месечно на бруто домашниот производ во Република Македонија. Тоа е значително влијание и се надеваме дека со вакви чекори владата точно, посветено ќе работи на подигање на градежништвото. Меѓутоа, подигање на градежништвото не со проекти кои што не се корисни за граѓаните и кои што не прават никаков поврат, него со проекти кои што се од комерцијална природа, проекти кои што се економски насочени и проекти кои што се во интересот и на граѓаните и на државата. На овој начин ќе го повратиме градежништвото назад, на овој начин градежништвото ќе доживее нова ренесанса во Република Македонија, преку точно овакви комерцијални проекти, каде што ќе има приватни инвеститори и точно преку инфраструктурата во чие градење владата ќе биде посветена во наредниот период. Она, како што јас ги знам бројките и како што јас ги гледам бројките, од минус 40% во првиот квартал, очекувам следната година да имаме сериозни бројки во плус во делот на градежништвото. Со тоа ќе го вратиме бруто домашниот производ и над предвидените 3%. Ви благодарам на сите и ја користам приликата уште еднаш да им честитам на инвеститорите.